Και μη κούπιш λις ладолет. А, чуйте, чуйте. Не, миличко, ладничко, е ке настинеш. Ке те прат операция от крениците. Ке треба повторно да спием со чичко ти онур. Онур? Ов, не. Еве го господинот онур. Yüzünü kaçırıp ürkek dursam da aramızda birin yanarsam da karşımda bana karşı koysam da gözlerim saklamaz. Kako si ljubov moja, beše li na frizer? Vidi je mojata nova frizura. Prekrasna je, ne li? Nema somnenije. Tvojata kosa ne se sporeduva ni so grivata na mojat najsakan konj, Šah Šehrijan. Tvojte oči... Ostavi gi mojite oči na rad. Sakam da razgovarame. U vrska su gospodin Kerem. Kerem, mi napna. Saka da go dobije mojeto srce, no tua... Тоа ти припаѓа само тебе, љубов моја. Ах, тој ми беше како брат. Како може да не ја разбере љубовта која јас ја чувствувам кон тебе, Шехерзад? О, еве го доаѓа, ке го скичмам. Не, не, мој онур, не прави глупости. Па добро знаеш дека тој е патен во кичмата. Ти, ти си поважна и од кичмата на Керем, Шехерзад. Твоите очи, твојата ролка... Керем! Şıkadan, şıkadan. Oy nama şıkadan, şıkadan. Alcansın, acaba iz? Senin mi? Alcansın. Merhaba, Kerem. Merhaba, Onur. Onur. Alcansın da olsam, fabrika alcansın. Cemal Karaşak. Ki prodado fakciyite na gospodinu Jalil Karabaş. Şekerzat. Vidi, fleka. Tuka si flekosana. Како можеш ова да му го направиш на фирмата која ја градевме толку години? Керем, или ќе работеме заедно, или ќе се разделиме. И покрај сето ова пред моите очи ја бакнува Шехерзад. Што сакаш да направиш од мене? Турчин будала ли? Запомни едно, брат за брат, онур за Шехерзад. Кан! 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 Каде е Кан? Кан! Виде ли некој Кан?